Ја следите емисијава Македонски корени од Сиднеј со вашите домакини Јони Бети Треновски. Почитувани слушатели и Facebook следбеници, како што знаете, скоро секоја сабота ова време е резервирано за разговор со наши гости. Така ќе биде и денес. Чест ќе ни биде да поразговараме со нашиот гостин, господинот Сотир Костов, политички аналитичар, колумнист, публицист и поранешен обвинител. Со господинот Костов ќе разговараме за сите актуелни политички теми, како и за теми кои не засегаат сите нас, без разлика каде и да сме почитувани. Токму така, почитувани, со господинот Костов ќе зборуваме за првата посета на Италија од страна на Гордана Силјановска Давкова во својство на председателка на Македонија и средбите која ги имаше таму, но и за нереализираната средба со бугарскиот председател Румен Радев. Ке зборуваме за гласањето на резолуцијата во Обединетите нации за Сребреница од страна на Македонија и како тоа ќе влијае врз добрососедските односи со Србија. Ке зборуваме и за поднесената оставка на Димитар Ковачевски, а со тоа и на целото раководство на СДСМ, но и за можниот негов заменик на чело на партијата. Ќе зборуваме за инаугурацијата на Гордана Силјановска Давкова и реакциите кои пристигаат од надвор, особено од грчкиот подпредседател на Европската Унија. Ќе зборуваме за културната дипломатија и ќе зборуваме и за изјавата на Силјановска поврзана со политичката стратегија на Европската Унија. Ќе зборуваме за изјавата на Ерван Фуере, како и за изјавата на Никос Коцијас, еден од подписниците на преспанскиот договор, а ќе зборуваме и за преговорите и разговорите за составување на нова влада и парламентарно мнозинство, како и постизборни коалицирања. Ќе зборуваме за подолба на владиниот колач и дали тој ќе биде по мерит системот и сразмерна распределба или по партиски заслуги, како до сега. Ова се само еден дел од темите за кои планираме во следниве 80-90 минути да зборуваме со нашиот гостин Сотир Костов, кого во овие моменти преку видео линковско поврзување го покануваме да ни се приклучи во студиото на Македонски корени. Се надеваме дека нема да имаме проблем со звучниот сигнал. Господине Костов, добро ви утро и добро ми дојдовте на Македонски корени. Добар ден или добро вечер, што е, кај вас, помогнете ми и добро ве најдов. Дали се случуваме? А, добро вечер, епа, пријатна вечер да имате со музика, зборење и така. Како сте ми, добри? Добри сутер. Добри, хала. Ке видиме по-добри, ни сте кој на емисијата, ке ни го разбавите. Знаеш како сега Јон и Бети, има една од бивше Југославија, екс Југославија, бронхи лакше се дише. Ајди на македонски, бронхи полесно се дише. Така малку со смеја да почнеме духовито. Повелете, пукајте, ајде сега. Добро ви утро и од мене, господине Костов. Ви благодариме што и денес сте заедно со нас и со сите наши гледачи и слушатели. Ни причинува огромно задоволство, се разбира со надеж дека ќе го задржиме вниманието и овој пат. Господине Костов, пред да почнеме со прашањата, да спомнеме дека во текот на интервјуто, ако има прашања и од наши гледачи и слушатели, доколку не се опфатени од наша страна, ќе ви бидат поставени на екранот, ако сметате дека треба да им одговорите. Нема проблем. Не бегам ја од ниједно прашање. Так. Никога ме критикуват, никога ме нападјат. У секое време за секој случај. Има ли некој кој ве напаѓа? Не верувам. Многу долго. Припремам повлекување малку за одмор, ама еве, вијам па понеделник Македонско радио и потоа одам на некој одмор таму. Да се преиспитам, да се ресетирам. Така. Да ве насмеам, да ве насмеам. Така. Повелете. Председателката Гордана Силјановска Давкова, првото нејзино патување надвор од Македонија го оствари во Рим, Италија, за време на чествувањето на 24. мај, денот на македонските и сесловенски просветители, светите браќа Кирил и Методи. Силјановска ја предводеше државно-црковната делегација, имаше средба со папата Франциск, но и со италијанскиот председател Серджио Матарела. Се очекуваше да оствари средба со бугарскиот председател, но до таа средба не дојде и покрај подготвеноста на 20-та председатели Гордана Силјановска Давкова и Румен Радев. Официјалната причина за тоа беше дека
не им биле усогласени агентите, но нашите информации говорат дека причината за тоа е поради тоа што Радев предложил таа средба да се одржи во бугарската амбасада, ама тоа било одбиено од председателскиот тим и од председателката Гордана Селјановска-Давкова. Како вие ја видовте оваа посета и како ќе ја прокоментирате одлуката на председателката Селјановска да не прифати средбата со Румен Радев да се случи во бугарската амбасада? Па видете, тоа е една достоинствена посета на Рим, кај папата, со председателот на Италија исто така. Јас би сакал да се реализираше и ова третата средба со председателот на Република Бугарија, ама очигледно Румен Радев треба да учи и дипломатски и политички однос кон негови колеги, председатели на други држави, на соседна држава, а и кон една дама. Има правила во дипломатијата и во политиката, не може председател на Република Македонија од свој колега да биде примен во амбасада на туѓа држава, во туѓа трета држава. Има правила, има нивоа, има дипломатски кодекс. Нивото на председателката Гордана Селјановска-Давкова е резиденцијата на Водно и резиденцијата во Софија на Румен Радев. Ништо пониско, ништо поинаку. Браво за дипломатскиот сенс на професорката и председателката, значи што току станата председателка, а веќе на највисоко ниво државнички се однесува, и лично мислам во некоја блиски дни треба таа средба да се реализира во интерес на двете држави, не треба да се бега од таа средба. Едноставно, мојот однос кон таа неодржана средба е ова што го изнесов. Како гледате на изјавите на Радев, кој од една страна ја покани македонската председателка Гордана Селјановска-Давкова да ја посети Бугарија, бидејќи таков бил редот, но од друга страна изјави дека Бугарија очекува час поскоро промена на реториката и конечно да се престане со јазикот на омразата? На кој говор на омраза мисли Румен Радев, господине Костов? Гледате ли нешто спорно во зборовите кои ги користи председателката Селјановска-Давкова? Гледате ли говор на омраза кај новата председателка Гордана Селјановска-Давкова? Видете, Румен Радев живее во една илузија, во еден нереален свет, од кога му дошепна од Брисел дека не му поминува историјата, културата, традицијата, што сака да открдне од македонците, нас, македонците и Македонија, му дошепна тамо човекови права, говор на омраза, бори се, па може би ке си нешто поуспешен, и тој во првиот ден председателката наша Гордана Селјановска-Давкова гледа говор на омраза. Прво, тоа е на многу добро воспитана господја, професорка, има образовано генерации и генерации студенти, јас лично ја познавам, апсолутно не е жена што употребува непримерени зборови во едукацијата, во политиката, а еве и во демократијата. Едноставно, тоа е еден замислен говор на омраза, кој го гледа само господинот Румен Радев, ама се додека живее во тие илузии, јас мислам дека тој ќе биде, како не сакам да го навредувам, ама спореден играч на во балканската шаховска игра, во балканската политика, и Европската Унија, ако сакате да знаете, бидејќи знаете на кое место се наоѓа Бугарија во таа Европска Унија, знаете кои се анализите за нејзе, и поради тоа што имат погрешна диоптрија, гледат нешто што не постои, илузии си прават, измислуват, и еве сега запнале на еден ново избран председател, кој достоинствено се однесува од сами, од првата секунда, што ви рекле, на политичката утакмица, кога ја даде изјавата, тие најдоа говор на омраза. Не знам, тоа е едно некултурно однесување, некоректно и нефер однесување кон колега председател, кон дама. Господине Костов, значи, говор на омраза не постои. Така, како ќе го прокоментирате она што пред заминувањето на председателката Гордана Селјановска-Давкова во Рим, во Македонија се градеше една теза дека посетата на Рим е од страна на председателката Селјановска-Давкова бил вториот тест за Селјановска, мислејќи и на средбата со бугарскиот председател Румен Радев.
на каков тест требаше да се постави Силјановска? Зошто и со која цел се правеше тоа? Видете, 560.000 македонци Гордана Силјановска, Давкова не ја избраа, некој не изе да ја става на тестови. На тестови ставаме нашите деца, нашите внуци и во некои си области, ако сакаме да постигнеме нешто. А председателката Гордана Силјановска Давкова уште од првиот ден, како што реков, достоинствено си ја обалува својата председателска функција. И треба сите да се трудеме да истодадеме 100 подобри правни, политички и секакви услови и една позитивна атмосфера, тоа таа уште подобро да го прави. Тоа што сега на некој не му се бендисува, бидејќи таа се представи уште од првиот ден која даде изјавата, како човек кој е слободен, кој ги живее своите соништа, а не тугите желби, тоа е друга работа и можеме да зборуваме, ама можеме и да го игнорираме тоа од страна на другите, а еве констатираме дека таа се однесува многу одговорно кон самата себе, кон функцијата што ја обавува, кон тие што ја избрале и кон Македонија и македонците. Така да ја не гледам дека таа е ставена на тест. Едноставно таа беше многу културна. Кога кажа, првин ке ги посетам моите соседи, ке разговарам со нив, ке се обидам да се приближиме, да ги разрешиме колку можеме проблемите, а потоа ке одам во Брисел, нека ми простат во Брисел да не се љутат. Па подобро соседска мисла и желба за соработка ја не можам да видам да ви кажам. Така да, не гледам дека председателката е ставена на тест. Напротив, та отиде во столицата на една држава, во папскиот нунци, достоинствено беше примена од папата, разговара, а знаеме што значи да те подржи еден папа, знаеме неговото влијание, иако некој пат ја и не се согласувам со огромното влијание што тој го има во светот, ала е добро, добро што таа разговараше таму и се надевам во блиска иднина ќе има позитивни импулси, вибрации, рефлексии. Каква ДНК имаат они, ја мислам, на домашните заговарачи на ваквата теза кои посакува да се случи нешто лошо на таа средба? А видете, таа ДНК очигледно не е македонска ДНК, да ви кажам. Тоа е злонамера. Мене така ми учи ако бев млад и мал, дај да речам. Напротив, кога некој за прв пат оди нешто да прави, да се обиде, да се докаже, јас се сеќавам кога прв пат отидов да полагам испит, мојата баба Анастасија, лека и земја, мирна и душа, ми фрли кофа вода. Ми рече, ајде внуче да положиш, да дипломираш, после тамо 4 години и така, надо една добра мисла ми направи. Е па така треба и ние да се однесуваме, знаете како сега? Треба малку и ние да се приспитаме, која велам ние, македонската јавност, сите македонци, каде и да сме, кон односом кон нашите представници, беше тој малку изместен, бидејќи тие беа анационални, малку одродени и така натаму, не сите, не сите. И сега кога дојде на јаха личност со карактер, со цврсни ставови, јасни ставови во интерес на македонците, ние како да посакуваме на првата кривина да и се случи нешто. Ова е метафора. Ова. Не, напротив, мислам треба да поддржиме председателката, да и посакаме добро здравје, долг живот и храброст, а таа ја покажа храброст. Тоа ти е жена, бе. Ја пред 2 години реков на Македонија треба женска рака. Жена која има маса. Не ми сватија мене, ми се подналјутија некој, еве, а таа женска рака дојде. Ја познавајќи ја Силјановска, некои ќе имат проблем со неизе, ама ова проблем не го кажувам негативно, туку ќе видиш што значи сврсте став, ќе видиш што значи залагање за право, правна држава, правда, правдина, меѓународно реноме на Република Македонија и така натаму. Јас сум убеден дека тоа на највисоко ниво ќе биде издигнато. Господине Костов, добро е што спомнавте тоа со водата. Навистина треба се почесто да го споменуваме тоа, бидејќи овој обичај е еден од обичаите кој што дава многу голема позитивна енергија кај секој. Да,
Да. Па знаете што значи водата во нашите животи? Ние 9 месеца живееме во вода пред да дојдеме на овој свет. Ја најголемата стратегија во изборните кампањи 2017 година во Кавадарци, кога сите губеа наоколу од ВМРО ДПМН, таму победовме, ја направивши со стратегија биди вода. Ама тоа во друга прилика ќе ви го кажувам и расправам. Водата е битен дел од нашиот живот. 70% од нашето тело е вода и така натаму. И така натаму. Во секој случај водата ни е потребна. Генералното собрание на Обединетите нации во четвртокот попладне со 84 гласа за ја усвои резолуцијата за Сребреница. Меѓу оние кои гласа за ова резолуција беше и Македонија. Колку е паметен овој потек на македонскиот представник кој најверојатно гласал по инструкции на се уште актуелниот министер за надворешни работи Бујар Османи. Зошто Македонија барем не се произнесе како воздржана? И дали ова ќе влијае врз односите со Србија, бидејќи со ваквата резолуција се става црна дамка на сиот српски народ? Видите, сега веќе ги чувствуваме првите последици од неодговорниот однос на Бујар Османи, кој не само што беше министер за надворешни работи, туку во на одредени моменти тој беше и премиер, тој беше и председател на Република Македонија и дури председател на половина свет и европски председател и така натаму. Види да ви кажам, да ја бев министер за надворешни работи, јас ке дадев налог да се гласа против. Веројатно да беше некој попаметен од него, од дипломатијата, се ја го кажувам мојот став, ама во дипломатијата, во најмала рака што требаше да биде, требаше да бидеме воздржани. Еве и зошто. Геноцидот е многу чувствителна категорија. Геноцид не се прогласува така после 30 и кусур години. За таа случка, која е стварно трогателна, која стварно не требаше да се случи, за тој погром на толкав број бошњаци на тоа место во Сребреница, си имат изјаснето меѓународните судови, си има донесено пресуди и тоа е сместено во историјата. Поединци и по командна одговорност и како поединци носители на политички функции одговараа за тоа. Сега некои од големите сили пресметувајки се меѓу себе сакат Србија повторно да ја изиграт, целиот српски народ да го представат како негативци, како лоши момци, им го прават тоа што им го прават, а притоа заборава дека во моментот се случува геноцид во борбата помеѓу израелците и Палестина, па дури има и нешто, не геноцид, ама нешто многу лошо што се случува помеѓу Русија и Украина. А да ве подсетам на геноцидот од 48-ма во Егејска Македонија, и сега ако вака зборуваме, ние до утре може да изборуваме, некој не си ја завршил домашната работа, некој има намера на Балканот да ги разборичка работиве, и ајде Македонија ко спонзор. А тоа е брука за Македонија, да ви кажам. Јас се срамам. Кој што сака нека ми лепи мене етикети, јас сум антинатовец поради бомбардирањето на Србија, каде што имам во три града тетки, тетиновци, бртучеди и така натаму. Ја тоа никад на НАТО нема да му го простам, бидејќи ако ти мене ме бомбардираш, што да мислам јас за тебе и он? Значи, тоа е на... како велиме здружение на злочковци, на луѓе кои прво беа воена организација, па после политичка, па сега воено-политичка, сака да го имат приматот од светот, а ја ви тврдам дека веќе го немат. Една голема економска сила, уште малку ќе стане и прва воена сила, мислам на Кина, нема што да зборам во завиткана форма, тука е Русија, не заборавете, Индија напредува, Иран е тоа што му се случи без зазлика, Иран исто така е голема регионална сила, и ово и она, и сега ајде на Балканот пак ќе правиме геноциди кои апсолутно, ја лично мислам тоа не е геноцид, тоа е воено злосторство. Ама ако така гледаме, ајде сега да отвориме, што не е моментот, мислам, се треба да си, ги, да си ја средиме државата, ама па и не треба да оставиме нешто нерасчистено меѓу нас. Ајде да ги видиме хашките случаи, кај се. Ајде да видиме кој што правеше, дали е тоа воено злосторство или е геноцид, истребување у тие. Ако дефиницијата точна е етничко чистење, па и кај нас тоа некој се обиде да не го прави и така натаму и така натаму. Значи, голем срам за Македонија, лично мислам моментално
разговарав јас со моите пријатели од Белград, се разочарани, познавајќи ги, во и Вучич се изрази, ама коректно, коректно. Мислам дека во една блиска иднина на средбите помеѓу нашите политичари, дипломати и нивните политичари, дипломати, ќе се обидат тие да се приближат и ова на еден начин да го амортизираат, али ова е срам за нас, да ви кажам. Апсолутно не држам некоја, Бог знае каква, српска страна, него ја држам страната на принципиелното постапување во меѓународните односи и меѓународното право. Меѓународното право се произнесе за тој случај и тоа е ад акта. Сега некој зошто копа, ќе ни треба да збориме цел ден и да се дефокусираме од нашите теми. Едноставно само треба да се обидеме. Некој едноставно не скара и со тој, сакаше да не скара и со тој наш сосед. Значи, со грциве не ни оди, со бугариве не ни оди, Косово е топло, ладно, да не збораме, Албанија, подобрени се односите со Албанија, се гледа дека се подобрени односите, и ајде сега и со Србите. Нечи на Србите се такви или онакви. Е, па ајде да видиме историјата и да видите у Прва светска војна кој највеќе даде жртви, да видите во Втора светска војна кој највеќе даде жртви, да видиме што се случи во Јасеновац и сега да не отварам тешки рани. Така. Така да, срамота, срамота е тоа што ни го направи овој Бујар Османи. Господине Костов, во средата Димитар Ковачевски ја поднесе очекуваната оставка како лидер на СДСМ, а причината на сите им е јасна. Тоа е катастрофалните резултати и историскиот дебакл на парламентарните и председателските избори. Кои се вашите очекувања? Кој ќе го наследи? Но поважно тоа е кој би требало да го наследи доколку СДСМ сака вистински да се консолидира после зададениот шок. Вие се, не знам да кажам ја какви очекувања. Како принципиален човек имам големи очекувања. Таму да се направи еден голем рез, радикален, зборев за еден друг медиум, значи до коска рез, да се направи кадровско освежување, да се признае дека ова беше еден голем дебакал за овие дупли избори председателски и парламентарни, вината е исклучиво на председателот и неговиот тим, и да се тргне од нула па понатаму, тоа го направи ВМРО, ако се сеќавате, пред 5-6-7 години во 2-3 брана, и еве го докај стигна. Победник, голем победник. Нам ни треба добра опозиција, нам ни треба јако СДСМ, иако јас сум познат како голем критичар на СДСМ, противник, некој ми викат непријател, ама ја лично мислам дека за СДСМ треба да заздрави. Вакво СДСМ не е добро за Македонија, направи срамни работи, одроднички работи, недржавнички работи и така натаму, ама се мислеше 2-3 недели и тоа малку ми е симптоматично, значи тука нема морал и етика, го присилија овие 2-3 оставки што му ги дадоа Бетичи, Лукаровска и така натаму, и пази би се, каква оставка бе, Јон, молам ти се, он дава оставка, ако се дава оставка и оставаш другите да ценат. А тој во еден чаршав голем, ја што ги велам јас од фейсбуците, а дава анализа на сите останати и сега узавиена форма, му е крив, знам, и овој Максим Димитријски, не го спомнува со име, ама се гледа за кој мисли. Мој крив Бранко Црвенковски, мој крив и Зоран Заев, сите нему му се криви. Ја таква оставка не верувам дека е многу чесна оставка, ама како и да е оставка е. И им посакувам, ги поздравувам сите членови и симпатизери на СДСМ, и им посакувам во изминатите денови, недели и месеци добро преструјување, чесност кон самите себе, да се погледнат. Ја така велам, кога ми беше најтешко 2001-2002 година, имав некој си бродолом во животот, јас се погледнав во огледало и сакав да се видам јас со реални очи кој сум, што сум. Епа тие тоа сега треба да го направат, ама не со искривена диоптрија. Треба да видат кој се. Да. Што направија за себе, за Македонија, каков политички субјект треба да видат и дали од социјалдемократија имаме С, а не С и Д во Македонија, и да си почнат од нула, и ја им посакувам се најдобро. Так. Како ќе го прокоментирате дописот на Ковачевски до извршниот одбор, особено реченицата во која се вели: СДСМ на парламентарните избори доживеа пораз, со што на партијата ја зададен
тежок удар не само од граѓаните, туку и од симпатизерите, дел од сегашните, како и од доскорашните членови на партијата, организирани во друг политички субјект, асимулирани и од поранешни носители на високи партиски функции. Дали и какви фронтови отвара Ковачевски во партијата преко оваа реченица и на кого точно мисли Ковачевски покрај она што е очигледно, а тоа е на Максим Димитриевски, вие впрочем и малку спомнавте околу тоа. Да, да. Па види, ја мислам одговориш на ова прашање без да знам дека ова прашање ќе ми го поставиш. Едноставно лицемерие е тоа и правдање. Ма не, видите, човекот не требаше да биде ниту председател на СДС, ниту премиер. Едноставно залута. Мене ми е многу криво, ја ова што го кажувам. Ја него и лично го познавам, кој беше менеджер. Он не беше лош менеджер, да ви кажам, таму кај што работеше. Ова се како граѓански активист го кажувам. Едноставно не се снајде во политиката и вака не се дава оставка. Ово е недостоинствено нудење на оставка. Да ги посочува сите и тоа е желба да се затскрие зад завесата. Не, не смее така да се понесува, ама вали да ќе научи, вали да ќе научи. Така, тоа тој што го кажува, мислам дека е срамно од негова страна и самиот покажува каков лидер имал СДСМ до сега. Значи, да се подсетиме, ја еден тон колумни и анализи против Заев сум направил. Поточно против неговите политики. Заев, кога не успеја 2001 година, кога влезе во битка со Скопјани, кога Скопјани задниот чамар му удрија, тој само поднесе оставка и не кажуваше кој му се криви. Еве, да направиме една споредба, иако не е цвеќе за миришење Заев. Ама, еве ви разлика помеѓу лидери. Кога Бранко Црвенковски даваше, ја каже она историската сентенција. Народот е во право и кога не е во право, си замина од функцијата. Любчо Георгиевски, си замина од функцијата. И така натаму, и така. Овој бе, брате, сите не учи наше, ей, лекции ни држи, а мислам тоа е последниот кој треба да ни држи лекции, од причина што се што можеше да погреши, погреши. Се што можеше поинок да го направи неисправно, он го направи неисправно. Е, па извинете, ја лекции од такви луѓе не сакам да ви кажам. Господине Костов, каков е вашиот став околу свечената заклетва на председателката Гордана Силјановска-Давкова? Дали таа направи политички гаф со што наводно го прекршила уставот? Или пак испрати јавна порака до сите, како оние од надвор, пред се до Бугарија и Грција, но и пошироко, така и до оние од внатре, дека е дојден крајот на ерата во која други ние кроја државната политика. Како ќе ги прокоментирате и изјавите на сите оние кои мислат дека таа направи гаф и дека го повредила уставот? Па видите, прво тоа не е државнички гаф, таа го нема повреден уставот, изјавите на овие што ги потенцирате се злонамерни и кукавички, да ви кажа. Изјавата на председателот на Република Македонија, кога ја прифаќа функцијата, не е уставно регулирана материја. Секој правник е изборен. Таа материја е регулирана во изборниот законник и си има текст. Тој текст и беше понуден на председателката Гордана Силјановска-Давкова и таа го подпиша. Значи, таа не го одби, току достоинствено го прифати. Е, сега да збориме за искажаното. Таа е една многу храбра личност, таа е една осознаена личност, таа многу добро знае што е моќта на зборовите, моќта на јасните мисли и веднаш да ти кажам си во право, кога велиш дали праќа порака, во прва секунда сакаше нам внатре во Македонија да ни испрати порака и на меѓународната јавност, на европската и на светската јавност, дека таа живее, екзистира, работи и е председател во држава која ние најчесто си ја викаме Македонија. Ја пред два дена во еден медиум им реков вака, замислете на момент, ме прашуваа исто. Ја е, кажете ми, одговорете ми, една психолошка вежба правевме, како најчесто си ја нарекувате државата? И вака им дадов три опции. А, Република Македонија, Македонија и она са Македонија. Одма ми одговорија двојците новинари, ми вика Македонија. Е, па вика ми, јас сум тој. Е, сега, таа не е обичен граѓанин, ама им даде до знање дека нам не ни е забрането според јус когенс, сега пак правнички збориме, според повелбата на Обединетите нации,
да не си ја нарекуваме земјата како што сакаме, а впрочем, како што уставно сме ја ставиле, бидејќи постои зборот Македонија. Кога, како ќе употреби тоа, оставаме на нејното чувство, на нејзиниот сенс, да некој пат може би и балансира. За првото појавување таа оцени дека треба да го употреби зборот Македонија, на многу, ама дома, на злонамерниците не им се бендиса, и ги разборичкаа работиве, и дури потоа се проводи за спаниот грк, а одма таму и кукавичкиот бугарин се јавија со своји констатации. Не, не можат на председател на Република Македонија да му кажат како да се нарекува својата држава. Тоа му е негово и природно право, и јускогенс право дадено од повелбата на Обединетите нации. Ја тука ви застанал. Многу мудра одлука, виспрена жена и знае што прави. Им кажува 5 години со кого ќе се имат работа. На многу културен начин. А дали незината порака преку неизговарањето на уставното име беше порака само за домашната јавност, односно и за оние кои ја дадоа огромната подршка? И дали Грција и Бугарија беспотребно ги разгоруваат страстите наместо да седнат на маса, да се разгледаат отворените прашања кои треба со диалог, а не со титат и уцени да се решат, а не вака да не заплашуваат и да не гледаат од Брисел преку микроскоп, што и како ќе проговорат македонските политичари? Вака, порака за сите, тврдам порака за сите тоа беше. Тоа е обмислена порака. Видете, таа има голем тим, стручен тим, без малку сите ги познавам во тој тим. Од лингвисти, историчари, социолози, политолози, врвни правници. Таа не беше сама во кампањата, да се разбереме. Таа во кампањата го нудеше тоа, во нејзината платформа го има тоа запишено, дека нема да употребува она под наводници, што ја не го изговарам. С, знаете на што мислам, и она си доби плебисцитарна подршка од 561.000. Кое му е правото на некој си сотир Коста од сега да држи други теории, да кажува дека тоа е противуставно, значи сотир Костов не го познава уставот. Тоа не е уставна материја. Значи, тоа е законска материја. Второ, таа подпиша, значи таа прифати, значи таа не оди против државата, таа не оди против уставот, таа не оди против законот, таа многу културно седна и си ја подпиша изјавата. Тоа е ад акта ставено. Не можеме да и приговориме. Е сега, за ова што велите што микроскоп не гледаат и ни ги мерат запирките, точките, изборовите, си сосема во право. Тоа е еден безобразлук, тоа е едно невоспитано, тоа е немање на домашна култура, на човека да му кажеш што да мисли и што да зборува. Не. Ние ќе се изразуваме како што ние мислеме дека се, треба да се изразуваме, а тие нека го ценат тоа. Да ни го кажува тоа, ние да го правиме, не. Го нема тоа ниту според нашето домашно право, ниту според меѓународното право, ако сакате и ниту според природното право што ни припаѓа како луѓе, како слободни индивидуи. Ова е демократија, ова е плурализам, ова е слобода на изразување, ова се слободни мисли и ако при тоа прикажеш одговорност, председателката ја покаже одговорноста со прифаќањето на изјавата и подпишувањето, ја мислам работата е, значи како навезена со свилен конец. Барем тоа е моето стојалиште. Господине Костов, како гледате на појавувањето на председателката Гордана Селјановска-Давкова на мајските вечери, кои се одржаа во Скопје, а на кои учествуваше Софискиот ансамбл, но и на изјавата која таа ја даде за Националната бугарска телевизија и за македонската јавност, во која изјава вели дека ова е чекор за затоплување на односите, бидејќи културната дипломатија е помокна од традиционалната дипломатија? Епа, Бети, тоа е државник. Како рече она, преферирам културна дипломатија. Па тоа е политичар, да ти кажам. Каде е тука Радев тоа да го пофали? Значи, таа е еден врвен уметник, академик од Бугарија, отиде, му направи чест. Тоа беше нејзиното прво излегување во јавност после изјавата.
И да ви кажам, 4,5-5 сата траеше тоа, та достоинствено од седе на сите, од почеток до крај, го пофали авторот, го пофали делото и кажа дека ние преку културата веќе сме сближени и сме на еден начин добрососедски народи и еве како ние треба да соработуваме и да се сближуваме. Епа, каде себе овие сеа Радевци, Јотевци, Коцијевци да видат еден политичар како на преден план ја става културата. А културата, знаете, мислам, знаете што е? Културата е како, наједноставна дефиниција за култура е како ги извршуваме работите. Таа покажа како ќе ги извршува работите и јас тука давам највисока можна оценка, иако не ли, јас сум познат како, наведно, ги мразам бугарите, не ги, не е точно. Ја политиката не сакам на државниот врв да му ја смислам. А со бугарскиот народ, ако ви кажувам, кој, наназад во мојот живот од таму 6-7 години, кои све убави догодошници го имал, а, ќе речете, убаво си си поминал ти со бугарите. Ама, не давам да ми се чачка во моето национално достоинство и не давам таму некој да ми чачка по јазикот. Шо и по жицата од Зоран Заев. Е, браво, браво, ме насмеја. Така да мислам, браво, браво за председателката. Сега да не испадне многу ја фали ме, ама алауде е. Алауде е. Како ќе го прокоментирате тоа што само грчкиот подпредседател во Европската Унија Маргаритис Синас реагираше дека Европската Унија нема да толерира национализам и популизам во Македонија, а другите седуми на подпредседатели, вклучувајќи го и еврокомесарот на Европската Унија, не реагираа на тоа што председателката Гордана Силјановска-Давкова го направи за време на свечената церемонија на денот на инаугурацијата. Може ли ова да се свати како провокација од македонска страна, како што изјавуваат од јужниот сосед, и ако тоа е провокација, како да го наречеме она што од грчка страна немаат мрднато ниту со прс да го спроведат преспанскиот договор? Виете, сега па ја да ве насмеам. Ќе ви одговорам со еден филозоф, тоа пред неколку дена го кажувам. Волтер има кажано од европските народи најрасипани, најкварни се грците. Е, ја ќе бидам малку поблако од него, ќе речам грчките политичари кои не мислат добро на Македонија, на македонскиот народ, бидејќи си ги гледат своите национални и државни интересни кои се грабливи, они се политички хиени. Е, само така изјавата на тој подсекретар, а сите други се воздржани од причина што не сакат да ги жештуваат работите, каде што имаме нов председател, кој тоа прв треба да покаже каков ќе има односот кон грчките политичари, кон бугарските политичари и останатите. Значи, браво за овие воздржаните. Никакво во предизвикување, никаква провокација ова не е ништо, они што го кажуват, едноставно некој си ја обавува председателската функција. Ама при тоа грижејки се за националните и државните интереси. Ја вака ќе завршам. Дојде крај на ерата во која други ни наметна, ни ја наметна и ни ја скроја и ни кажуваа што да кажуваме. Овде тука го им мислам она, зајаш ги даваше интервјуата во Бугарија, един народ сашти, братко, вакво, онакво, она испадна, дека не сме биле тоа. Значи, овој председател, ова председателка, да речем, ако е поодговорна, посвесна, понационално осознаена, знае што е државничко однесување и се однесува во овие недела две така како што се однесува, ама објективните аналитичари веќе согледуваат дека таа се однесува на вистински начин во право време. Тоа ни недостасуваше, тоа ни е потребно. Како ќе ја прокоментирате изјавата на Ерван Фуере, кој вели дека грчката влада, наместо да ја троши енергијата на тоа што председателката Гордана Силјановска-Давкова не го изговара уставното име, кога ќе ја отвори устата да каже некоја изјава, треба да се запраша зошто не реагира кога други странски лидери, кога ја посетуваат Грција, не ја нарекуваат Грција со нејзиното уставно име, Хеленска република Грција. Порачувајќи и на Грција да работи со новата македонска влада со цел унапредување на соработката. Заради нашите слушатели и гледачи, да ја слушнеме изјавата на Фуере.
I do hope that the Greek government will understand that instead of wasting its energy on the president not always using the constitutional name when she opens her mouth to make a speech, I mean, you know, why is Greece not protesting when foreign leaders visit Greece and don't refer to the Hellenic Republic of Greece, which is the constitutional name of Greece? So instead of wasting their energy on this, I would hope that they would devote more efforts to work together with the new Macedonian government in order to promote cooperation, cultural cooperation, economic cooperation between the two. After all, there are neighbors. You cannot change geography, but you can change history. And by working together, by promoting joint projects, it can strengthen the level of trust between neighboring countries rather than trying to find confrontation at each moment. Povelite, gospodine Košov, kako ćemo komentirati ova, kažem, od Dermanfuga? Evaka, ova, ja go potpišujem od početak do kraj, znači kako jaz da sam go kažal. A, bravo, bravo za Фуере, иначе ќе ви откријам 2008, 2009 и 2010-та, се работував многу со Фуере, ама тој малку тогаш поинакви ставо и држеше, кога бев национален координатор за прослава на 9 мај Европа Деј. А преку Европско движење на Република Македонија имавме многу згоди и незгоди со овој човек, он е еден симпатичен човек, а гледај се што е нашата судбина. Кога имаат моќ, кога се званични представници на Европска унија, овде едно зборуваат. Е сега веќе од дистанца сосема друго зборува, ама верувајте, он е стварно добар пријател на македонскиот народ и на Македонија. Он дури често тука престолува во Охрид и во Скопје и така натаму. Јас само можам да кажам: браво за Фуере. Браво за ова што го кажува. Им кажува на грците, ги учи зошто они целосно нивното име не го изговарат и така натаму, да не повторувам. Едноставно нам вакви подршки ни требаат, ама ни требаат и од званичниците. Не од оние кои ќе ги завршат функциите, кога ќе појдат во пензија, кога веќе се релаксирани, немат одговорност и кога ставиле прстот на глава и кажуваат: е, македонците и Македонија се во право. Таков човек, и дека беше амбасадор, само го одвојувам Штефан Лотар, овој што ја напиша книгата за Македонија, тој и кога беше амбасадор, и после тоа и до денес се залага за Македонија, е голем борец за интересите на Република Македонија. Во секој случај, за мојот соработник поранешен и пријател Фуере, браво, лайк, да кажам. Како ќе ја прокоментирате изјавата на председателката Гордана Силјановска-Давкова дека Европската унија се уште нема политика и стратегија за Западен Балкан и дека демократијата се вежба внатре, а не пред портите на Европската унија и дека не треба да се однесува евромандарински, туку треба да знае дека ако се преговори, тогаш во преговорите учествуваат двете страни и дека има и ние што да додадеме кон ЕУ во тоа единство на различности. Давкова додаде дека бараме едно стандардно однесување од Европската унија, во спротивно ќе ја изгубам довербата кај студентите, како што рече таа. Ево, предлагам повторно да ја слушнеме, знам дека вие имате слушана може би или сте помошили, да. Битва нашите слушатели и гледачи да не мислат за што станува збор, да не нагаѓа, да им само доловиме што зборува председателката Гордана Силјановска-Давкова. Одговорно тврдам и како професор и како политичар дека ЕУ се уште нема политика и стратегија за Западен Балкан. Прочам оваа синтагма Западен Балкан, мене ме буни како професор, бидејќи тоа е геостратешка одредница, отим не може географијата да се движи. Значи, мора да се води, да има ЕУ стратегија кон Балканот, да знае дека демократијата се вежба најдобро внатре, не пред портите на ЕУ, не да го чекаме до, не да ги охрабуваме ханибалите на Балканот, тоа се случува во моментот, дури и во Македонија на изборите,
što znači deka pojeden dijalog, što bi rekao jedan čuven amerikanski profesor Josefa Weiler, deka EU ne sme da se odnesu u evromandarinski voj, da nije to srpsko za evropski odustav. Tuku treba da znaje deka ako se pregovori, тога што преговорите учествуваат две страни, има и ние што да додадеме кон ЕУ, во тоа единство на различности. Значи, јас барам едно европско стандардно однесување, од инаку ке ги изгубам, ке ја изгубам довербата и угледот кај студентите. Ако јас ги охрабрувам сиве овие години, предавајќи ни европско право, дека вреди да се биде дел од ЕУ, но воопшто не верувам во она ќе се качите на последниот воз, па ќе стигнете во Брисел. Оти наши немаме ние возови во Македонија, немаме ни шини. За жал, не знам како ќе стигнеме, не можете со Ориент Експрес да стигнете во Брисел. Значи, ЕУ е во Македонија, треба да се гради. И тоа е мојата цел. Ако јас сум ја градила кариерата надвор во Советот на Европа со децении, во Венецијанската комисија, во Светското здружение за уставно право, не сум правила кариера во Москва, нити сум го глорифицирала господинот Путин и путинизмот како Петар Велики. И студентите и вработените најдобрите на Западот, нели, а не на Исток, тогаш да речете дека кога ја критикувате политиката дека сте проруски ориентирана е смешно. Поверете, господине Костов. Е, па види сега, се е кажано и они бети, да ви кажам. Професор си е професор, значи. Ако ова со изјавата со при инагурацијата беше лекција за домашната и странската јавност, кој не е председател, ова е првата лекција за Европската унија, поточно за бюрократите во Европската унија во Брисел. И браво, значи, и професорски, и државнички. Ова сега ќе си дадам значај, ќе го споредам, кога многу одамна во дневник напишав една колумна, а и во неколку мои телевизиски настапи се залагав, прво констатирав дека немаме стратегија за нашето однесување кон соседите, па ги споменував мегали идејата за Грција, па Грешанин Србите, па Призренска лига, да, па на бугарите уставот и нивната екзархија и така натаму контра Бугарија, и се залагав за стратегија национална на Република Македонија за се и се што, а што значи развој, национален и државен. Еве професорката, председателката наша Гордана Силјановска Давкова им кажува на ЕУ дека немат никаква стратегија. И ова со сега со ова што се случи во Обединените нации е немање стратегија. Разборичкуваат во Босна, ја осудуваат Србија неправедно, а вамо однесувањето на Курти и оно на несправедувањето молчат за она заедница на општини и така натаму. И паметните одма ќе приметат дека тоа полека ќе се прелее во Македонија ако не се стави крај. Затоа давам уште еден квалификатив, храбра изјава. Ајде бюрократите да видиме дали ќе сватат нешто, особено на евромандаринството, тоа е многу мудро метафорично кажано. Да. Да. Во средата заврши прегласувањето на 7 избирачки места во изборните единици 5 и 6, со што крајниот исход се промени. Сега ДУИ и коалицијата Европски фронт имаат 18 мандати наместо 19 кои беа освоени на 8 мај, а коалицијата ВЛЕН има 14 наместо 13 кои беа освоени исто така на 8 мај. Како ова ќе се одрази врз ДУИ и зошто СДСМ не беше заинтересирана да агитира и да се погрижи да и помогне на ЛДП да го земе тоа едно пратеничко место? Дали од тука може да извлечеме одговор дека се исплаши од тоа дека пратениците на ЛДП ќе преминат кај ВМРО, ДПМН и коалицијата Твоја Македонија? А не знам, ова последно не го знам да ти кажам, вреди да се размислувам, убава теза даваш, бете. Пидете ви кажам, се случија избори, ги знаеме бројките, тоа е моките на бројките, моките на одлучувањето на избирачите, голема победа за ВМРО, коалицијата, Твоја Македонија, за Силјановска Давкова, голем срамен пораз за СДСМ и
не знам што повеќе би објаснувале тука. Едноставно Дуи не може нешто да свати што е демократија и што е плурализам. Тие сакат да го одземат правото на другите субјекти да поднесуваат приговори за процесот на нарушување на процесот на гласање и неправилности при бројањето на резултатите. По некоја случајност, ја знам што се случувало таму, беа обжалени 107 избирачки места, се прифати на само 7, бидејќи аргументите беа многу јаки, направија симулација во ДИК дали тоа ќе влие на резултатите, проценија дека ќе влие на резултатите, и еве, дојде да поместување на еден мандат. Најнормална работа. Ја не гледам тука никакви заговори дали имало меѓу СДСМ, ВМРО, контра Дуи и влен ли ова. Не, апсолутно не. Него на законски начин, во добра законска процедура на гласање, гласовите дадени да отидат правилно во мандати. Е, се ова со ЛДП, ја не би знаел да го нешто посебно анализирам, да ти кажам, бидејќи СДСМ е во една нокдаун ситуација. Они не знаат кај ми е главата, да, што би рекол ја, они ќе те мислат сеја за ЛДП. А ја немам многу симпатии кон тие прелетачите, да ви кажам. Овие 58 се многу јаки за мене, сеја треба да ме подсети, и он ме провоцираше последниот пат да предвидувам тама, ја не знам кој бројки ги кажам, знам дека би ја помали од овие. Ова е прекрасна бројка, кога ги додадеш влен, па ако се случи да имаме уште еден македонски конституент во владата, па тоа е прекрасна бројка на коалиција која треба да владее минимум 4 години, од оние 61, 62, 63, па 60, па киднапирање на пратеници, да не ме подсетувам, и така натаму. И така натаму. Да ги оставиме луѓе сеј да си направат влада, да си издоговорат, и... а Дуи мора да ги научи лекциите, да ви кажам. Не можеш ти да кажуваш небулози кога се во прашање законски права. Па на крај крајот ќе зборуваме за тоа покасно малку. Ајде. За Дуи. Иначе што се несува до бројките, јас и Бети до две бројки промашивме, мислевме 60 пратеници како ќе освоат. Сте биле многу амбициозни. Не испадна по наше, ама добро. Да те насмеам. Тоест да ве насмеам со Бети. Со две комплетни редакции се кладев и плюс баска уште некои кладби, 11 кладби имав, сите ги добив, сите ми бегат сега и сите ми викат, нели ти реков? Демек, да, признава, да, ма вика, соти, нели ти реков, толку ќе освои Дуи, толку ќе освои, вика, мало, ја доби или ја изгуби обкладата? Е, па изгубивме, па викам, ако не ќе беа, викам, кате, тој нели ти реков да ви пеат, знаеш, ода ме насмеа малку со лидер, со јукомакси, и ова што зборувате, имаме еден пријател тука, имаше еден ресторант и не беше покровител на радиоемисија. Да. И тој, кој ќе појдеме таму, ни кажуваше случки. Вика, ќе дојдат друштво, вика, цело, ќе се наредат, ќе јадат, ќе пијат. Кој ќе дојд време се патит, сите ги немат. Некој кон дурите го ставиат, некој во тојлет му се води. Не, мене ми е повеќе ради шегувањето. Кога ќе изгубиш, признај, се изгубил. Иако ја не сум некој добар прогнозер, ја само климата можам да ја насетам. Ја атмосферата ја насетувам и сум сигурен. Не се опасен сте, на веќе вие ги предвидовте сите скоро резултати, не точно за бројки, меѓутоа... Сакате да ви кажам нешто? Најдобар прогнозер испред на почитуваниот професор Христијан Мискоси. Он кажа, прво, 100.000 ќе победи Гордана, потоа додаде 150.000, па за вториот круг, пази, ја викам, шо зборува овој човек? Ко рече, 500 плюс, ко рече. Ја се здрмав да ти кажам. Еве го погоди. Си погоди и за ВМРО ДПМНЕ. И сега, ќе ми се кријат и агенциите, знаете, ние во маргинална грешка, во статистичка грешка. Абе, не погоди, абе, знам, никој не го погоди, бе. Така. Во декември и ноември зборував ја за знам. Ама, ајде, сега не е време да... Изминативе денови, актуелни беа преговорите помеѓу ВМРО ДПМНЕ и се уште се актуелни и вреди, со цел да ги усогласат нивните изборни програми за да формираат новата влада. Дока сегашната пракса, барем во изминативе години, покажа дека партиите кои учествуваа во владата покрај поделбата на министерските места ги делеа и сите назначени функции на раководните места и тоа не по мерит системот, туку по заслугата во партиите. Како гледате на тоа што ВМРО ДПМНЕ и коалицијата Твоја Македонија
во разговорите и преговорите за состав на идното парламентарно мнозинство тргнаа од усогласување на изборните програми, а не од распределбата на министерските места и распределбата на назначените функции. Дали новиот мандатар, Христијан Мицковски, ќе стави крај на тоа и наместо по заслуги тоа да биде направено по мерит системот и истите да бидат подполнети сразмерно во зависност од добените гласови и пратенички места во собранието, за да се стави крај на криминалот и корупцијата, која во изминативе години е рак рана во македонското општество. Се исцртали правилата и принципите со кои ќе се раководат во следниве 4 години за водење на Македонија во вистинската насока? Вие, ќе кажам, ова може би е едно од побитните прашања. Од причина што имаме лоша пракса до сега, имаме негативна парадигма, и јас сум убеден поприлично дека почитуваниот Мицковски става крај на таа досегашна, кога се тргуваше транге-франге, кога без програми се правеа работи, и затоа дојдовме до оваа ситуација. Не знам дали, ама знам, вие гледам многу педантно водите што се случува во Македонија и бележите. Вчера говорот на Мицковски, не знам дали забележа, каде што има јавна трибина на големиот всемакедонски празник, што им кажа на своите членови и симпатизери. Е па, ако имаме во предвид дека тој каква буквица, се ова малку народски кажано, буквица им одржа за одговорноста, значи на преден план им ја стави одговорноста, а тоа значи и мерит системот според заслуги, бидејќи треба да прекине таа само партија, таа пракса само партиски луѓе, заслужни и незаслужни, а ја би рекол компетентни и некомпетентни. Не, само компетентни луѓе, само докажани луѓе, и лично мислам, познавајќи го колку е упорен, впрочем, овие 7 години тој немаше да ги издржи ако не беше упорен во исправноста на своите цели, ја мислам дека он тоа ќе го постигне со преговарачите одолен. И за прв пат приметувам, кога се крчка една влада, да има позитивна енергија. Значи, достоинствено држање на најголемиот, апсолутниот победник, тоа е ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата Твоја Македонија, примерно држање, коректно држање на четирите партии во обединити во Влен, тук таму ќе произлезе нешто, ќе процуре, ама тоа е и нормално, јон. Познавајќи па какви сте вие новинарите, секој пат сакате да земите нешто као ексклузива, ќе излезете 4, 6, па после ќе се коригират, ама ја колку гледам, нема лицитација. Иако ја имам една мала задршка кон конзистентноста на овие четирите лидери, да не ги напројувам, во поглед на нивната конзистентност, иначе како лидери ги прифаќам за разлика од досегашните во ДУИ, бидејќи секој на свој начин покажа една храброст да се спротивствуваат на ДУИ, на политиките на ДУИ и на сите незаконски методи и средства што ги употребуваше ДУИ во овие години. Ама таа конзистентност влезе и излезе од власта, она треба да биде малку упоменувачки за професорот, како и да е. Да ги оставиме, нека си се договараат они во една позитивна атмосфера, а гледам се случува тоа, и лично мислам од кога веќе ги договоле програмските цели и принципи и столбови на идната програма на владата на Република Македонија, предводена од коалицијата Твоја Македонија во заедница со Влен, се надевам и со некој друг македонски субјект, и мислам дека работите ќе одат во права насока. Ама пак завршувам, вчера ме направи голем кеф, кога на пред окото на јавноста, не на затворен на седница во ВМРО-ДПМНЕ, на своите членови, на своите функционери, им кажа што ги очекува 4 години, и беше многу дециден, многу јасен и многу одлучен. Моите комплименти. Дали е ваквиот пристап упатува на тоа дека на вистина интересите на државата и на граѓаните се поставени на прво место испред личните и партиските интереси, и дали е исцртан патоказот за борбата против корупцијата и криминалот? Ети, ова се основни работи на кои, тоа е спрашања, мора ајде испити, и сега тука ќе го употреба она преска што го поставивте вие, тест. ВМРО ДПМНЕ сега е на тест. Ова е последна шанса ВМРО ДПМНЕ да покаже дека е најмакедонска партија,
дека партија со капацитет, дека е државотворна партија, тоа го има докажано до сега, со одредени слабости што ги покажувала во својата историја. Ова генерација лидери, нови, млади лидери во ВМРО-ДПМН мора да покажат бескомпромисна битка против корупцијата во високите владини врвови, што кажува Freedom House и State Department-от. И другите организации, ама овие се најостри во кажувањето. Овие лидери, овие идни функционери, мора да покажат бескомпромисна, безпоштедна битка против организираниот криминал кој се поврзува со коруптивните забегани политички елити досегашни и го прават македонскиот октопот. И овие лидери мора да ја победат македонската мафија и пипците на странските мафии кои овде функционират, а чии пипци беа околу вратот, ајде да не зборам на одредени министри, како од СДСМ, така и од ДУИ. Тоа мора да прекине, ја гледаме на сигурност, ја гледаме на одлучност со таквата пракса да се прекине. Ако тоа се случи, одговорот на твоето прашање е позитивен и дека Македонија ќе тргне во вистинскиот правец, да не заборавиме, од 75 до 82% во сите анализи и истражување македонскиот народ вели Македонија се движи во неправилен правец. Епа, ајде да го фатиме, јас велам другиот правец. Тоа е на филозофска мисла од Жак Дерида, филозоф од француски, кој вери фатете го другиот правец. Ја така гледам друг правец на Силјановска, друг правец на Христијан Мицковски, друг правец на ВМРО ДПМН. Се надевам другиот правец и на коалицијата владина со Влен и останатите. И еве ти ги спазување на интересите национални и државни, а не тесно партиски. Живи били, видели, ама основата е поставена, шансите се големи, во најголема мера ова што го збориме јас и вие да се оствари. А дали Христијан Мицковски како мандатар и еден премиер ќе успее да ја оправда довербата на сите оние кои му дадоа поддршката, но да ги убеди скептиците дека има сериозна намера да спроведе меритократијата која има во изборната програма на ВМРО-ДПМН и коалицијата Твоја Македонија, но за волја на вистината е истата или слична е и во изборната програма на коалицијата Вреди, како единствен лек за да излеземе од бездната во кој се наоѓа Македонија во сите сфери на општеството. Јон, таа е комплицирана работа, ти кажам. Како аналитичар знам што значи да си премиер на влада. Едноставно сум ги проучувал сите премиери, па да не речам со мали исклучуци, се знам и со сите премиери што биле во Република Македонија, и ја само едно можам да кажам. Му посакувам добро здравје и долг живот на Мицковски. Му посакувам сето она што го вети пред македонскиот народ да го оствари. А македонскиот народ му даде голема, огромна доверба. Од позиција на опозиција ова е најголема победа, како за председателски, така на парламентарни избори. И лично мислам треба да сме малку трпеливи. Значи, преку ноќ работите не се менуваат. Ама, ако си ти одлучен коренито радикално да ги менуваш, а тоа значи фаза по фаза, step by step, што велат во јазичното говорно подјаче каде што вие живеете, јас лично мислам дека ќе бидат завршени во незадоволителна, него во најголема мера поставените обврски, би да ги знаеме, идеално, нема никој пат 100%. Битно е да се смени парадигмата, да сватиме шо велиш ти, Јон, дека меритократијата е единствено нешто што е најкомпатибилно со плурализмот и со демократијата. Да престанеме веќе со кронизмот, нашите близки да ги буткаме напред, а да не заслужуваат. Да престанеме со непотизмот, роднините наши. Да ги ставаме и така натаму. Лично мислам дека овој пат, после сето искусство што го имаше во овие 7 години, а не беше баш добро, имаше и горки моменти, имаше и тешки моменти, имаше и порази. И така натаму дека овој лидер, професорот Христијан Мицковски, со неговиот тесен и поширок
тим со коалицијата која ја раководи и со коалицијата што очекуваме владина да направи, ги има сите услови да бидат успешни во најголема мера и треба малку да им дадеме поддршка и да покажеме трпение. Бидејќи некои работи се системски, за некои работи треба добри подлабоки анализи, треба двотртинско мнозинство и така натаму, и едноставно работите преку ноќ не се менуваат. Ама ти ако на првиот чекор покажеш одлучност, ги пресечеш пипците на овие што ги збореме, коруптивни шеми, организиран криминал, мафија, работата е јасна. Патот полека се чисти, на крај крајево па и свевишниот помага, да ти кажам, и со малку среќа ќе успееме. Да додадеме малку повеќе, какви се вашите очекувања, господине Костов? Спремни ли се политичките партии пред се политичарите кои ќе бидат дел од владата да се откажат од досегашниот комодитет и привилегии во име на доброто владење? Ако не се откажат, нема да бидат добри политичари, ќе го препознаеме тоа и ќе почнеме да ги критикуваме и мислам лоша услуга ќе им направиме, ако на грешките не ги критикуваме. Без разлика колку сакаме оваа опција што победи, колку ја подржуваме, колку сме соработувале или уште соработуваме со нив, мораме и да ги критикуваме кога ќе ги прават грешките. Така да мислам дека ќе мора да се откажат од тие поранешни лоши навики. Така. Една од најболните области во македонското општество е владењето на правото, особено криминалот и корупцијата. ВМРО ДПМНЕ во нивната изборна програма предвидува длабоки реформи во судството и правосудството. Мицковски во неколку наврати го објаснуваше начинот на кој планираат да го направат тоа, но од судскиот совет не го прифаќаат ваквиот предлог. Вие потекнувате од обвинителската фела. Како гледате на планот на ВМРО ДПМНЕ и зошто, односно, која е причината што судскиот совет се противи на ваквата реформа и покрај тоа што довербата во судските институции е на најниско ниво досега од осамостојувањето? Бети, ја морам да ти кажам дека јас сум најголемиот поддржувач за владење на ова гарнитура нова, за владење, да воведе владење на правото, владење на законитост, а не само на луѓе, а бескомпромисна борба против корупцијата и организираниот криминал. И од таа страна јас немам проблеми и ја верувам дека овие луѓе тоа ќе го направат. Е, сега да ве подсетам. Пред некои десетина дена, кога првпат ја пуштив во оптек идејата за промени во правосудниот исцело систем и судски и обвинителски, знаете ли кој први рипна? Членовите на судскиот совет и членовите на советот на обвинители. Ама знаете ли зашто? Па таму е корупцијата, таму е непотизмот, таму е кронизмот, таму не се знае чиј син, сна, керка, сопруга, каде се распоредени во една опасна мрежа. А ја знам, ја можам и да ви ја и на кратко и на долго да ви ја кажам. Значи, не може тако судски совет да екзистира. После срамното менување на едната председателка, на другата, па враќање на истата, па тој што срамно ја смени уште да си седи во фотелјата, мислам на оној Сашко што е. Како тоа? Па треба да има консеквенција ако неправилно некој, на некого што му направил пуч. Па не може тој наке да си се бира за член на судски совет, да се замрзнува, да се откажува, ама син му да го избере за судија и еве хоп, со 10.000 евричиња го најдоа. Не, верувајте, тоа се пипците на Зоран Заев од трансверзалата Струмица, Штип, а тоа е апелација во Штип во судска и више обвинителство Штипско и овде во Скопје. Не може судиката што требало да му води постапка да скрие предметот, да не го екзекутира што се вели, за да го изберат и дури сеја да се откријат тие работи и да не дојде при гласањето за одзимањето на неговиот имунитет, мислам на овој Наке Георгиев. Треба и таа судика да се постави, ако ништо повеќе од морален аспект, ама двоен морален аспект. Аспект на неизвршување на функцијата, значи немање морал и етика, а колку знам, умешена е и у еден секси скандал, ама за тоа, ајде, нивото не ми дозволува да зборувам.
Така да, тој состав на судски совет за мене нелегитимен, ама не само за мене, за амбасадорот на Холандија, за евроамбасадорот Гир и така натаму. Агилев што кажуваше, а кај Советот на обвинители то прв крокодили ке излегуваат. Таму, човек кој 30 години кариера градеше, го фатија дека е умешен во вршење влијание и изимање мит од 10.000 евра, преносно. Знаете на кој мислам, ама еве не сакам многу да го потенцирам бидејќи албанец, па да не испадне дека ја имам нешто против албанците или било шо, ама кога таква личност ке е умешен во такво нешто, шо останува доле оние понискиве? Ви тврдам дека таму има две шеми на корупција. Едната се вика 3 плюс 2, тоа се советите во Врховен суд, ке офаниш председателот, он уште двојца ке фати, ке го добие секој предмет ако ти го платиш. А другиот те, тате, бате, вујко и тета, значи таткото е обвинител, мајката е судика негде, снаата е во Струга, еве да овој наке ви ја кажувам, жената е во Струмица, тој е во Скопје, син му сега е во Скопје. И конечно, таа директорката на Академијата за суди и обвинители треба подхитно да биде сменета и процесуирана, да не заборавиме Силјановска Давкова Гордана, првата победа за време на кампањата ја извојува, кога подпомогната со членовите на Државна комисија за спречување на корупција, ја победија корупцијата во таа академија и ги победија ДУИ во управен суд. Значи, само енергично, само битка и сечење на тие пипци. Како гледате на предлогот на Вреди да се формира специализирано републичко истражно биро македонско FBI, по примерот на американското FBI, со цел да, да се зајакнат капацитетите на обвинителството, а предлагаат и истражни центри, какви што предлага и ВМРО ДПМН? Да ти кажам, многу паметно, ама вам неам намера да ви држам лекција, пред две ноки бе во една редакција, кажеше, отидов меѓу другото и лекција да држам, мој добри соработници, и го кажував ова, споредував со Катица, како и текнало она да биде специјален јавен обвинител, па вика, мене нека ми даа да бидам ја обвинител за испитување името на политичарите, сите ки ги нацртам. Ама денес сакам сепак да задржам ниво и сериозност, таа приказка ќе ја оставам за друг пат. Сосема си во право, сосема си во право. Ни требаат специјални органи. Како ќе прокоментирате изјавата на пронешниот министр за надворешни работи, Никос Козијас, кој беше еден од подписниците на договорот, критикувајќи ја грчката влада за несправедување на договорот од Преспа? Козијас преку една колумна на Мицкоски му порача, не е точно дека со договорот од Преспа на соседите им се дава признание на етникумот, бидејќи ниту еден меѓународен договор не содржи такво нешто. Обвинувајќи ја грчката влада, предводена од Кириакос, дека не го разбрала договорот и не го спровела, обвинувајќи ја влада дека несправедувањето на договорот ги подкопала перспективните цели, при тоа додавајќи дека не само што ги направи, не ги направи пропишаните меѓународни дејствива, туку би се така иснени стапна во Скопје. И да ти кажам, тој Никос Козијас, не можам да го смислам, тој е на дипломатска издишена мешунка, од причина што тој не ја за бибери чорбата, не ја запражи чорбата, и сега тој што таму кажува нешто што нам не одговара во пресметките со тие другите политичари, ја нема да го пофалам, нека се борат они таму и нека се дејствуват. Ама ја знам нам што ни направи. Ја знам како во едно интервју пред месец дена се фалеше што тој направил, па ја и дури извадив цитат за настап на еден друг медиум, да ве подсетам кога рече, со еден договор успеав да избришам една држава, еден народ, со целата негова историја, традиција, култура, вредности. Мало морген да му кажеш и он и бети, и ја да му кажам и мало сутра, нити избришал може да сонува он тоа. И тој не сака многу јас да го коментирам, бидејќи тоа е јанус не со две, него со повеќе лица, тој нас не може да научи ние што да правиме, иако во еден дел од изјавата, што кажа за Мицотакис, тоа е во право. Ама ја него да го фалам, не, ни случајно јас нема да го фалам. Неки знам каква лисица е тој. Да. Значи, тој голема штета ни направи. На? Го изигра ова наше оно искусново министерче Димитров, или како се викаше? Димитров. Го стави во джеп, и тој мене сега ќе ми зборува. Не,
Не, той направи най-щетен договор за нас, македонците и Македония, и мислам, той е опасен, той е данаец. Той, внимавайте, той е опасен. От такви типови трябва ние да се плашиме, а му порачуваме сега и преко вашиот медиум, немаше он мене да ме избърши. Немаше он Йон да го избърши. Немаше он Бети да избърши. Толку енде за него. Дали за вас беа изненадување резултатите од двојните избори на 8 мај и кое беше поголемото изненадување? Победата на ВМРО ДПМНЕ и коалицијата Твоја Македонија или катастрофалните резултати на СДСМ и нивната коалиција? На што се должат слабите резултати на СДСМ, а одличните на ВМРО ДПМНЕ и коалицијата Твоја Македонија? И што беше тоа што ја направи таа огромна разлика помеѓу ВМРО ДПМНЕ и коалицијата Твоја Македонија со она на СДСМ и нивната коалиција? Види, ја не сум воопшто изненаден, бидејќи работев на тој план. Минатата година, цела година припремавме нешто, испадна дека е успешно. Ама види се, изненаден сум од бројките, да ти кажам, од големината на победата и од големината на дебакалот на порез, значи победата на ВМРО ДПМНЕ и коалицијата, а дебакалот на СДСМ. Ја ни случајно испод 20 места не предвидував. И тука морам да сум искрен. Ама тоа и не е најбитно. Не е тоа најбитно. Битно е дека дебакалот е огромен, дека дебакалот е срамен, не наликува на политичка партија тоа. Ние можеме да ја критикуваме СДСМ колку сакаме, ние можеме да ја напаѓаме СДСМ и незиниот лидер. Тоа е македонска партија. Ние не смееме да ја ништиме таа партија. Тие самите се поништија. Кога тргнаа против интересите на Република Македонија и го зедоа името, го направија тоа срамно име, кога тргнаа против интересите на нашиот народ, на мене, на тебе и на останатите, кога после Нивица ни го подпишаа договорот со бугарите, кога рекоа Гоце Делчев, не е Гоце Делчев, не е македонец, историјата е бугарска и така натаму, се чекаше времето кога народот кликот ќе го направи. Е па не направи клик, него клик, бум, трас народот направи. Нив ги тресна и тоа е најзаслужен, ама, сега во другиот дел да одговорам, таква концептуална понуда јас немам видено во македонските борби за власт или поточно изборни кампањи. Таков концептуален предлог на економија, социјала, политика, право, јас не сум видел од страна на ВМРО ДПМНЕ и коалицијата. Мојот наклон. Таква една патриотска риторика, желба да се покаже македонството од страна на знам и незиниот лидер, кој рече, правиме изборно востание и го извршија онолку колку се мокни од шест партеници, браво! Овде би го додал и Левица, тие нудат нов свет, малку се радикални, малку се несватени, малку се непримерени со реториката, ама се македонска партија, нудат нешто ново, јас и кон им имам симпатии, со голема критика на лидерот, кога ги употребува оние вулгаризмите, како професор тоа не смее да го прави. Еве ја разликата. А кај вас таму во англискиот јазик велате make a different. Значи, сами ја направија разликата. Овие беа анационални одродници, што го доживија дебаколот, овие покажува врвно чувство, сенс за државност македонска, за нација македонска, за интереси на македонецот и на Македонија. Го спакуваа тоа добро, одлучувачка беше ланската она акција «Ова е Македонија за сите», направија разлика од едно обштество за сите, кое не беше за сите, туку беше поделено, и победата беше неминовна, да ви кажам. Така да, понудата Христијан Мицурски и Гордана Синјанокова Давкова, ја сваќам како концептуална понуда, како врвни политички брендови и мислам се додека се на исправната насока действуват исправно во интересите македонски државни, треба да ги поддржуваме. Така, аз сваќам ја ова победа. Бројките, стварно се изненадувачки, ама се убави да ти кажа. За некои се отепувачка, ама прстот нека се ја стават на главата, нека размислат, нека се ресетират, а другите па велат, велеме, а тоа другите се ВМРО ДПМНЕ коалицијата, ума в глава сега. Да. Сега пазите што правите, лично мислам дека знаат што прават.
На што се должи неостварувањето на очекувањата на левица за двоцифрен број на пратеници во собранието, бидејќи цело време и пред и за време на кампањата очекува двоцифрен број? Да ти кажем, ја очекував меѓу 9 и 10 пратеника, еве си признавам грешката, ама непримереноста на председателската кампања ги кошташе парламентарна кампања, иако ја имам големи добри чувства кон нивниот кандидат Билена Ванковска, со кој сум добар пријател, нешто таму не штимаше. Имаше некои пресметки во партијата, напади од надвор, од внатре, па смени, не знам, нешто не штимаше, кандидатот не беше поддржан со полни плуки, јас велам. Бидејќи еве ги гласовите негови 41, еве ги 60 и кусур илјади 78 на парламентарни, значи тука нешто не штимаше. А ќе си направат анализа, ќе си проверат, иако да ти кажам, и ова не е неуспех, 0, 2, па 6. На 16-та година не освоија, 20-та година два партеника, сега 6. Не е тоа така малку, не е тоа така малку, ајде да им посакаме подобри денови и малку како млади луѓе да видат каде грешат. Па и секој греши, ама да извлечат добра поука од тоа. Ако не се свестат, наредните ќе имаат само тројца пратеници. Видиш, видиш како кажуваш, е така, браво. Господине Костов, би сакале да слушнеме и неколку зборови за резултатите на Знам за Македонија на Максим Димитриевски. Видете, Знам го промашив со два пратеника. Мислам дека ќе имат 8. Некои мои анализи го кажуваат тоа. Не се случи тоа, се случија 6. Ама таму има еден друг. Не е тоа синдром, него тоа е феномен. А Максим Димитриевски се жртвуваше за новото чедо, кое беше непознато на јавноста. Кога јас зборував за Знам, мене вика, ама бе, шо си запнал, ти си десничар за левичарица. А бе, викам, чекајте, тоа е граѓанско движење. Ало, никад во Македонија не успеало граѓанско движење. Кога видов како озбилни темели во Кумарово му се поставени, тамо имав 2-3 јавни трибини, организирав, па ги осознав, ги видов, ја сериозно ги сватив. Е, ама сега шо има? Они има еден голем противник. Невидлив, а многу битен. Времето. Они немаа време да постават изборна инфраструктура и да постават партиска инфраструктура. И, кога моментот кога разбрав дека Максим Димитриевски се кандидира за председател, тој ми го сообщи тоа, ја му реков, мислам дека грешиш. Испадна дека не грешел. Испадна дека не грешел. Тој повлече со својот, ето, лидерски, политички, менеджерски габарит, освои 83.000 гласа. Дали е успех или не е тоа, тој најдобро се знае, ја велам дека е успех, за да повлече и партијата. Партијата очигледно не успеа како него да повлече, ама од причини што понудените кандидати не беа широко познати на јавноста, иако ние аналитичарите ги познаваме, и генералот, и професорот, и останатите. Да имаа време они да се представат пред јавноста, они ќе отцепнеа повеќе од СДС, бидејќи ако ги гледате, ја ги имам овде резултати да ги изанализирав и по општини и по изборни единици. Најголемата добивка ни ми е во Скопје, они скопското крило на СДС му го земаат, добро поминуваат во Битола, Прилеп, Струмица, Куманово да не збориме во двојката, солидни се во тројката и да биа само малку повидливи, визибилни, како тим, сегде Максим, Максим, не, не може сам човек. Видете, најголем дел однесе Мицко, Христија Мицковски, ама тој сетете се во спотовите како се појавуваше. Секој пат со својот тим што се вели. Дори диалог водеа еден новитет воведува во спотовите. И така, како работат и така натаму. Јас мислам дека ова е успех. Прво па мушко, први избори па 6, им посакувам се најдобро. Е, сега, да не им се случи синдромот на СДП. Значи, враќање кон иднината. Оној филмот. Ја така се шегувам. А тоа е што носи времето? Јас типувам дека нема да направа таа грешка. Ајде да видим. И ние не би сакале тоа да му се случи. Да. Ќе изгуби многу, многу ќе изгуби. Како гледате на постизборното однесување на ДУИ за разлика од однесувањето за време на предизборната и изборната кампања? Очекувате ли дека ќе се обидат да направат непосакувани состојби во Македонија, бидејќи тврдат дека само тие се легитимните представници на македонските албанци, и ако тоа не се случило, ќе ги искористеле сите средства
кои им стоат на располагање, или пак се се поблиску до помирување со фактот дека ќе заминат во опозиција и тоа на подолг рок, од каде што враќање нема, да има се до моментот додека внатрешно не се реконструираат, односно реформираат сосема нови ликови и нови сваќања кои се во насока на 21-от век кој го живееме. Ќе научат ли лекцијата од нивното популистичко и националистичко однесување во сиот изминат период, додека беа на власт, и дали ќе им помогне лекот кој им го препиша еден аналитичар кој што веќе два пати гостува кај нас, Лјузим Фаризи, а тоа е мешавина од ВМРО Цилин и Мицко Цилин. Е, ме насмеја се ова. Види, Дуј е малото размажено дете на македонската демократија. Дуј не признава никакви лекции, Дуј не сака да учи, Дуј се уште користи милитантна риторика, Дуј се исклучиви и на Дуј ќе му биде многу тешко да ви кажам. Иако сите оценуваат дека, и јас оценувам дека Дуј солиден број на гласови доби, подпомогнат од турските партии, ромската и боснјачката, ама на Дуј ќе му биде потешко од СДСМ, бидејќи СДСМ веќе признаа и влегува во реконструкција, ресетирање, обновување. Овие не, они понатаму тврдат дека се победници, дури и поголеми победници од ВМРО ДПМН, они. Значи, тоа е слепило политичко, тоа е веќе немање лидерство. Пред три дена имав една жолчна дискусија затворена во ресторанот канцеларијата, кај што ми е на улица Македонија без Вестерн, се поделивме. Едни рековме, Дуј мора да е веќе без Али, ја припаѓав на таа групи, не, Дуј без Али е нула. Напротив, тој Али сега кој веќе не е ни стратег, никад не бил лидер, него бил голем стратег, сега е штетен за Дуј со сите своји милиони што ги има, со сета своја фамилија што му е добро позиционирана, со сите најдобри менаджери од внуци, зетовци, керки, синови, чичовци, браќа и така натаму. Тој е канцерот во Дуј. Значи, ништо лошо не му мислам. Секој е заменлив. Кој мислеше дека ВМРО може без Лјупчо Георгиевски? Еве го се покаже дека може. Кој мислеше дека ВМРО може без Никола Груевски? Се покаже дека може. Истото важи и за СДСМ. На Дуј му предстои ставање прстот на чело, размислување и признавање дека овие 22 години поминаа, дека сега е опозиција, дека сега треба да се седне, да се праве анализа. Зошто и кога освои добар број гласови, Дуј изгуби? Зошто му се случи тоа, а тоа му се случи бидејќи Дуј е една лицемерна партија, само води сметка за своите интереси партиски, на преден плат го става и го злоупотребува интересот на албанците во Македонија, а албанците во Македонија не видоа арно од Дуј. Само партиските раководители видоа арно. Дуј со Али Ахмети, јас ви тврдам, веќе нема иднина. Дуј со грубизација нема иднина. Дуј со учаказација нема иднина и сега да не кажувам други кованици. Ресетирање, обнова, има и таму луѓе паметни, млади и стручни. Да дојдат нови кадри, овие уличните стритфајтерите, тепачи, играчи на фудбал, на кошарка, малку нека одат у Магарешка клупа, нека дојдат нови фаци, нека освежат партијата. Па зошто сега македонска партија е на албанскиот блок? Па ајде, може би ќе се оправат. Со вакво однесување, со вакви закани, не бе помина тоа, луѓе. Абе, овој лидерот на ВМРО ДПМН 7 години се печеше на оген, бе. Бе, не можат они него да го оценуваат, бе. Се сеќавате кој му рекоа на Никола Груевски, те победи во војна, ке те победам и сега. Абе, тие времиња се минати, бе, и они бети, бе. Не може, војните завршија, нема војни веќе. Има демократија, има плурализам. Треба да знаеш, има власт, има опозиција, има мнозинство, има малцинство. Не можеш ти на сметка на малцинството да го ништиш мнозинството. Тука некаде е мојот одговор. Так.
И покрај што СДСМ и ДУИ беа дел од власта како коалициони партнери, сепак само СДСМ ја плати цената, како што рековме, за сите грешки што ги направи власта во измената во 7 години. И покрај тоа што ДУИ беше предводник на сите негативни појави во обшеството, вклучувајќи го криминалот и корупцијата. Дали една од причините е голиот популизам и сервилноста? Да, тачно, одговорот е токму тоа. Должен сум еден дел одговор за Лјудзин Фаризи. Ме насмејате со тие лековите. Ева да ви кажам. Ненормално добро освежување на медиумската сцена е тоа момче. Не сум се запознал, кај да ќе се запознаме, ама мојата големина е за луѓе што не ги знам, а ги ценам, треба да ја кажам вистината. И ни треба такви нови фаци. Ние веќе сме малку подостаревме, ние сме тие па тие, треба малку свежина. Тоа дете не зборува никако албанец, не зборува никако македонец. Тоа дете зборува како свестена единка која живее во Република Македонија. Прво е човек, па потоа е албанец и македонец, и мене ми се бендисува тој дечко како. Е, сега, ова духовитост, па посебно ми се бендисува, бидејќи ја покушавам во мојот живот да сум духовит. Значи, ова што ти го кажуваш, Бети, тачно, таа забеганост на ДУИ ги кошташе многу, и едноставно треба да се откажат од такви никакви работи и нека учат малку бре луѓе, нека учат малку, нека се замислат зошто им се родија огнените, зошто им избегаа, па добро ги вратија некои суцени, зошто го имат синдромот, феноменот под наводници негативна конотација Рамис Мерко, зошто црна листа има од нивни активисти и така натаму и така натаму. Нешто ми звони тука, ама не е тоа прашање. Не, добро. Е, значи, ајде сега да учиме демократија. Време е во опозиција, треба да учиш. Да засукаш ракави и да ги учиш лекциите на кои си паднал кога си бил на власт. Така. Ке се вратили СДСМ за скоро од овие бесна во кои се најде повина на самата себе? Виде ви кажам, СДСМ се опасни типови, пиар мајстори да ти завртат атмосфера од позитивна у негативна, да ти напакуваат афери од големото уво, од бомбите, да не ви кажам сите, ама овој пат нашите пријатели, соработници од ВМРО и од коалицијата треба да се внимателни. Оваа голема победа не може со афера да биде анулирана, а најчесто се тие афери измислени на дувани балони. Е, сега се фатени што се вели царот е гол, бидејќи беа никакви владетели на менаџери, ајде, на Република Македонија, и ако тргнат кон исправниот пат со демократски, законски дозволени средства да се борат, таму некаде по неколку си години предвидувам враќање во живо. Во живот политички. А ако тргнат со афери, со местенки, бидејќи кање флугето од ДБК уште функционират, ја мислам нема се вратат, цели три циклуса нема се вратат. Запамтете го ова. Морат да изберат демократски средства за рушење на сегашната власт што ќе биде. И тоа е нормално и легитимно. Ама не само со афери, не само со продуцирање на скандали, на снимање вакви незаконски и така натаму. Така да, тешко, тешко ќе биде за СДСМ, ама СДСМ не смее да биде подценет, бидејќи многу се склони на незаконски работи. Мандаторот Христија Мицковски ги превршува преговорите со ВЛЕМ и од она што го знаеме се многу близко до обелоденување на позициите кои ќе ги добие ВЛЕМ, односно вреди, а се уште нема информации дали истовремено се преговара и со знам за Македонија на Максим Димитриевски. Кои се вашите очекувања? Дали знам за Македонија ќе биде дел од новата влада? Колку министерски места ќе добие вреди, а колку знам за Македонија, но поважно од се, дали ќе успеат да изградат мнозински консензус за да ги решат сите горчливи прашања кои се од општ интерес за македонскиот народ и македонските граѓани? Вие, за да ова ти одговорам, чекај едно лифче да најдам кај што со односот го имам направено, победата на ВМРО колкава е? Кон СДСМ е 2,8 кон 1. Кон ДУИ 3,1 кон 1, кон ВЛЕН 4,1, кон овие другите е многу поголема, негде 6,1 или така натаму, мислам, знам и Левица. Епа ја според тој однос
би правил поделба на колачето. Не можам да погодам, верувај ми, не можам да погодам, нити сакам да погодам, бидејќи припаѓам на луѓе кои се залага да ги оставиме на ред да се ја завршат работата. Еве малку да ти одстапам. Оно што процури од устата, дали на таравари, дали на меджити, не се сеќавам, само можам да го искоментирам. Шест министерски места и председател на собрание е премногу. Не го сваќете ова злонамерно, не го сваќете ова против некого, напротив, јас сега за сега кажувам да завлен, бидејќи ми се тие симпатични како се бореа против ДУИ и како се избореа, ама ајде да бидеме реални сега. Ајде да бидеме реални. Тие освоја 107.000 гласа, ВМРО ДПМН освоја 436.000 гласа. Ако мериме, мерката е малку поинаква. Но, да ги оставиме да си најдат заеднички консензус, да си се приближат, па сега ако има некој отстапување, ја да е мало, па еве и да го прифатиме. Истото се однесува и за знам, иако немам информации, ето, со мојот пријател Максим Димитријски договорени бевме додека траат периодот за преговори за владата. Не се слушаме, не се гледаме, за да тој се сконцентрира на таа работа. Ја лично посакувам да е дел од владата. Дали ќе биде дел од владата, тоа зависи од договорот помеѓу него и знам со Христијан Мицковски и твоја Македонија. Посакувам во една фер, демократска, отворена дебата на два политички субјекта да најдат најсоодветно решение, а ќе го поддржам и позитивното да влезат во партија и негативното да не, пардон, во влада и да не влезат во влада, па сега ако судбината така сака да биде, тоа е тоа. Инаку сум за да тие влезат во влада. Имам образложение, ако некој пат се сретниме пак повторно, можем и да го образложам. Господине Костов, кои се вашите очекувања? Дали Левица ќе го добие телефонскиот повик од Христија Мицковски, особено после нападите од Пасиев дека ВМРО ДПМН е купила три пратеника по цена од 13.000 евра, или пак поголеми се очекувањата за зголемувањето на парламентарното мнозинство со повеќе од 80 пратеници да се постигне со пратеници кои ќе го напуштат бродот на ДУИ? Како би се одразило евентуално учество на Левица во новата влада, особено врз ВМРО ДПМН и коалицијата Твоја Македонија, но и врз вреди при формирањето на постизборни коалицијски партнери на ВМРО ДПМН и коалицијата Твоја Македонија? Аби вие да ви кажам, на ВМРО не му треба купување сега на пратеници. Па не му купува пратеници, не му тортурира пратеници, не му киднапира, му ги крие и така натаму. ВМРО има прекрасна победа, ВМРО има шанси за најголема коалиција и ВМРО треба, по мене, минимум два мандата ќе владе без некои си поголеми проблеми. Е сега, ке има ли, ке нема ли позив за Апасиев? Па види сега, Апасиев треба да знае со какви зборови се изразуваше. Покрај моите симпатии кон неговата партија. За Христија Мицковски, ад хоминем и за ВМРО ДПМН. Еве сега и последната изјава, ке сме се делеле на балисти, на бугараши, патриоти, партизани. Абе, јас сум партизан. Абе, ти си партизан. Јас сум комита, ти си комита. Јон, мислам, на Бети не сакам лично така да ја се обртам. Значи, малку нека не рипат толку, нека бидат трпеливи, иако ја мислам дека треба и со нив да се разговара. Имам ја малку поширока визија за Македонија како треба да действува, т.е. политичките субјекти во иднината, од причина што на Македонија и треба голема политичка стабилност поради ударите што се очекуваат од југот, од истокот и од овие центрите на моќ Брисел, Париз, Берлин и Вашингтон ДС. И мислам и треба една голема широка платформа во која опозиција би биле само СДСМ и ДУИ и со нив да се направи една конструктивна платформа за меѓународните работи, поддршка, а платформа победничка да биде четворката на чело со ВМРО ДПМН, Христијан Мицковски, Влен, знам, Левица. Очигледно таа е тешка, остварлива. Значи, моите согледби, мислам се на место, ама се тешко остварливи, поради некои хирови на лидериве и поради
ripanje, nepotrebno da vi kažem, upotrebuvanje, neprimereni izrazi, etiketiranje. Iako to se zaborava u politika, da ja samo jedno ne možem da im zaboravam. Prva prilika kafe pijem, mnogo blisko je štabot u Kiselo, Нивни кај мене, ќе им кажам како можевте на денот на изборите да повикувате да не се гласува за Гордана Силјановска Давкова. Шо ќе се случише ако останавме без избран председател? Желбата на дуи, криза и шо правиме после? Значи тоа е голема грешка стратешка на левица. Голема стратешка. Као македонска партија, пази. Дуи може да повикува. Левица мораше, ако не сакаше јавно, да молчеше, а под вода, под завеса, под радар, да им каже, дечки, гласајте. Е, тоа ќе ги укорам, многу ќе ги укорам за тоа. А ја тврдам, левица не е антимакедонска партија. И тоа можам да го докажам. Ама сега нека чекат, ќе видиме дали постарот звони еднаш или два пати. Джек Николсен и Джесика Ланг. Кога продумавте за комита дека не можете да се обратите на Бети така, низ главата ми помина мислата, да. Односувањето на Пендаровски кон Давкова, джентлмен, да, кој ја нарече, меѓутоа Бети е комитка или војводка. Не, види, не сум близок, иначе ја ќе ја наречам Сирма, Румена, а да. Не сум близок, со тебе сум поблизок. Тебе да ти изгрешам, знам, ќе се разбереме. А да, пошто е дама, не можам било како да изобрам. Да се насмееме. Иначе, сосема се согласувам со ово што кажу. Така. Како ќе ја прокоментирате изјавата на Пасиев, лидерот на Левица, дека во собранието ќе биделе деструктивна опозиција? А не чув каква опозиција? Деструктивна. Уф, тоа е лоша изјава. Ако е лошо пренесено, окей. Не е лошо, тој така рече. Не, добро, не ти, него други да го пренеле, па ти си ја видел. Не, тој го кажа, лично. Тоа е патарата борност непотребна сега во овие моменти. Сега ни треба конструктивност. Сега не сакам самиот да се оценувам. Па не ни гледаш како се изразувам за СДСМ. Па во крајна линија и за ДУИ. Им го мислам доброто. Луѓе ни треба позитивна енергија. Доста со таа зла коп. Доста си ги вадевме очите. Ние мораме да сватиме дека сме нападнати од страна од многу опасни политички, дипломатски хиени. Се уште за нас е опасно. Значи, во тој контекст, ја го советувам младиот лидер на Левица, така да седни малку постабилно на столчето, ако не пие кафе, нека испие чај и нека подразмисли овој успех што го постигна од 6 партеника, како да го ефектуира, и се пази го ова, за доброто на Македонија, за доброто на националните и државните интереси, а потоа за доброто на Левица. Не е само Левица исправна. Ја знам нивната филозофија. Ја бев млад, ја бев така малку радикален, затоа ја ги бендисувам нив. Ама не можеш ти да кажеш дека си само ти исправен. Не можеш. И комшијата ќе го погледнеш и од Карчија, и од позади, и од другиот блок. И малку, дај заедништво, дај да си се обединиме. Така да, таа е лоша изјава. Одма, НД, лоша изјава, нека повлече или нека да објасни. Така. Колкава е гаранцијата двотретинското мнозинство кое ВМРО ДПМН и коалицијата Твоја Македонија би го обезбедиле при формирање на новата влада, да ги реши сите горчливи прашања и да започне враќањето на сето она што го разнебити владата на Заев и Ковачевски во спрега со ДУИ, особено ако се земе во обзир дека ќе имаат апсолутна власт? Ќе ја искористи ли Мицкоски оваа историска шанса за да го направи она што сите кои му дадоа поддршка го очекуваат од него, а не она што некои кои немаат македонска ДНК го посакуваат да се случи, а тоа е Мицкоски да појди на бацирака на калето и да ги изневери сите оние кои му дадоа поддршката, а тоа се преку 435.000 гласови? Наопачки ќе почнем од позади. Мицковски никој бад нема да појде на бацироки. Калето, бидејќи Мицковски знае дека Калето него нешто него симпатизиш. Укажуваат теории за продавање коли, да ве подсетам, ова, она, се обидува да го понижат. Е, па македонскиот народ им покаже кој е Христијан Мицковски професорот, лидерот, визионерот. Е, сега вак. Значи, ако САД е најдоминантен на Балканот и во Македонија, ако е стратешки партнер, ја не гледам ништо лошо ако Мицковски оди на Калето или од Калето му доваѓаат во кабинетот. Ама, тоа е само во интересот на Македонија, тоа е само во интересот на нас македонците.
Е, значи тврдам, иако не ги познавам работите нај-нај, не сум вмешан во тие сега моментални односи со што би преговори и разговори, тврдам дека тој никој пат на баци рака во калето нема да поеде. Од причина што ја изворно знам дека тоа кале, тие репрезенти политички, него сакаа да дојде на власт. Е, за тоа имам и докази, имам и се, ама во некој друга прилика ќе збориме за тоа. А Мицковски е моментално најлегитимниот, со најширока легитимност, на легален начин избран лидер во Република Македонија, тој си го има за себе народот и не му треба бацирака на било кој. Тука завршува. Така. Имајќи ја во предвид апсолутната власт на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата Твоја Македонија, кој би бил контролниот механизам за да не забега новата власт во непосакуван правец? Дали тоа би била Европската Унија? Не, ни случајно. Ако добро сватив, само народот, граѓанскиот сектор, ќе видите, председателката ќе биде контролна, ја познавам неа многу добро. Таа ќе биде контролен механизам, таа нема секој пат да се согласува се со владеачката гарнитура, ако оцени дека нешто не е како што треба, ама ние граѓаните, ние народот ќе бидеме најдобриот контролен механизам и на времените извештаи што не ги вети председател Мицковски дека ќе ги дава за сработеното 6 месеци, година, дена и така натаму. Инако не можеме ние да бараме секој ден отчет, знаете како? Треба човека да го пуштиме да работи, да ги искористи со зададените услови, добри, помалку добри и лоши, и после известно време да видиме што сработил или не сработил. Ја не признавам Европска Унија да не контролира така, како што контекстот го сватив, поправи ме ако не те сватив добро, Бети, или нашиот стратешки партнер, кој тврдам не е баш стратешки партнер, а контролните механизми, check and balance, ги имаме дома. Ние, будното око граѓанско, со сите механизми што ги имаме, море сакаш аналитичари, море сакаш експерти, и да не ги набројувам сите, кога ќе треба ќе го критикуваме владиното мнозинство, кога ќе треба ќе го поддржуваме и ќе истакнуваме нашите позитивни мисли за нивните проекти, не, политики, проекти и алатки за спроведување на истите. Ја така го сваќам тоа, ако добро те сватив за Европската унија. Во кој правец би се... Не сакам ја тутор од Европска унија. Тоа се бюрократи, тоа се... Нема лидери, да има тамо јаки лидери, ја би прифатил. Нема лидери таму. Дали токму оваа силна позиција на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата Твоја Македонија, подпомогната од постизборните коалициони партнери, но и од председателката Гордана Силјановска-Давкова, ќе му го отворат патот на Мицковски да седне Европската Унија на заедничка маса со цел да воспитаат Бугарија, но и Грција, за да се откажат од лудничари барања со цел да го ослободат европскиот пат за влез на Македонија во ЕУ, и тоа според копенхашките критериуми. Како гледате европската перспектива на Македонија? Виде ви кажам, во идеална смисла ја гледам добра европска перспектива. А реално, политички гледано, од оно што ни прават соседите, немаме баш добра европска перспектива. Во еден дел пред години и половина учесник бев на едни разговори таму на едни трибини и знам дека Мицковски е заговорник на зелена маса, отворени разговори и надпревар со аргументи, факти, контраргументи и контрафакти. И лично мислам тој еден од првите, ути да не забораваме, тој се уште не е премиер. А не мислам, така снави од премиер новата влада. Какви бре, немаме ние влада. Ние имаме техничка влада, ние имаме технички премиер. Али едно знам, во првите денови, во првите приоритети ќе му биде договор со Брисел и Европската Унија, како понатаму со проблемот со бугарите и со грците. Колку за толку го познавам, сум бил на некои трибини и му го знам ставот дека тој најмногу сака да успее во тоа. Бидејќи само преку тоа тој ќе е успешен на меѓународен план. На домашен план, битка, економија, социјала, корупција, борба против корупција и така натаму, борбата е поливалентна е борбата. Ама за ова надворешната знам дека тој и неговиот тим најмногу сакат да успеат.
Ако во случај Бугарија и понатаму остане на своите лудничеви ставови и барања, дали европските бирократи понатаму ќе останат неми и слепи или пак ќе се обидат да ги разубедат властите во Бугарија, во крајен случај да ја заплашат со исклучување од Европската Унија? Не знам колку ги знаете бугарите, бугарската политика и бугарскиот естаблишмент. Ја многу добро ги знам од комунизмот па до сега. Сум се борел со нив, сум бил државни делегации во Бугарија, кога ја бев во младинска линија сојузен функционер, тие се непроменливи. Ева да ви кажам, ќе ве разочарам. Бугарите никој пат нема да се променат. Нас само едно не вади. Пиење кафе денеска, вија алатката што ја зедовме да сме свежи да се одмориме, така да се напие некој кафе во Брисел, кога или Страсбург, каде се заседава, да го викнат Румен Раде, премиерот или било кој, и да не втерат во Европска Унија. Поинако ние нема да влеземе во Европска Унија. Бугарите никој пат нема да се откажат од она што го барат од нас, бидејќи тие немаат своја историја. Тие не се тука, тие од тука тие се дојденци. А викаат дека биле тракијци. И сега уште да ви зборувам. Јазикот бил нивни, а бајте се молам. И така натаму. Значи ние та немаме некоја розова ЕУ перспектива. Ама ако европските бирократи, да речам лидери, сватат дека не им треба ново жариште, утиеве го Босна само што котелот не заврил. Косово и Србија ништо подобро не е. И Македонија ли им треба? А грците се силат и на албанците тамо притвараат градоначалници ово на демек зошто тоа било, па кој има криминал ке се притвара сега, ке се затвора, ке се суди и така натаму. Не ни треба такви работи. Секој да се ја врши својата работа, судската власт, својата работа, политичарите, дипломатите, својата работа и така ќе ги завршиме работиве. Не очекувам многу од тие бирократи од Брисел, ама секој пат има коперникарски пресврт, како беше клик да се удри и како помина Украина, еве ќе видите така ќе биде и за Грузија и за Молдавија, така да помине Македонија и Албанија, бе, зошто да не поминат? Па највеќе сме во чекалната. Па ни досади да ви кажам. Не гледам поинаку бети како. Дали Мицкоски ќе одолее на евентуалните притисоци пред се они од меѓународната заедница, но и внатрешните од страна на коалициониот партнер Вреди? Има ли шанса Вреди да го условува Мицкоски и како ќе постапи во еден таков случај? Па мислам на некоја трета, четврта кривина ќе почнат условувањата. Сега се попридзатаени, бидејќи нели треба да се добие министерски места, спикерски места и така натаму. Ако се паметни, тие тоа треба да го замрзнат, Македонија да влезе во еден развоен циклус економски социјален, кој не може без две години, тој циклус, законите на економијата вела дека минимум две години до четири треба, мислам дека нема да издржат, а мислам дека Мицкоски е спремен да се бори со тоа, иако има решение и за тоа. Ние како попуштивме многу работи, така бугарите има да попуштат. Одложно, нека влезат, ама ние во Европска Унија. Еве, националистот Сотир Костов, кој ги мрази бугарите, а не ги мрази бугарите, им ја мрази политиката, абе нека влезат бугарите, кога ние ќе сме во Европска Унија. Ме сваќате што ви кажам. Да. А вака, змија во паузови да ни стават. Па сите бугари да испаднеме ние. Па да почнат и они да ни барат балансер и тамо не знам што све, какво мнозинство, а мало сутра тоа. Значи, можно е, тука гледам решение со отстапки во интерес на Македонија, ама притискање во Брисел, Бугарија да свати дека може да влезе во уставот, тие тамо 3000 колку се бугари, кога ние ќе испиеме прво кафе во Брисел како членка на Европска Унија. Дали од досегашните изјави на Мицковски може да заклучиме дека контурите на приоритетите на новата влада се економските, а не евроинтеграциите како на предходната власт? Не, мислам подеднакво се битни. Мене, ако ме прашувате, ама ја не сум релевантен во случајов, се економските и социјалните, да бидам искрен, и преструктурирањето. Мицковски има голем проект, луѓе, верувајте ми, залако што тој сака да го изведе голем и е многу убав, и затоа му треба двотртинско мнозинство, и мислам, ќе го добие, мислам. И ја на преден план ги ставам економските прашања, бидејќи ние сме издишена држава, ние имаме празна каса,
ние долгот наше го кријат над 62% и го кажуваат 58%. Имам ја луѓе кои се бават со овие работи и ми викаат дека ние сме катастрофа, готови сме. Е, право тоа да се заздравиме економски и социјално, а после со евроинтеграција, иако ви тврдам дека они подеднакво приоритет дават, видете ја само активноста на тимот за меѓународна активност, да не ви ги бројам од Николовски па до сите останати што се бават 5-6 лидери, што ја ги знам во ВМРО, они като дневно се во контакти со нашите соседи, со Брисел, Париз, Берлин и Вашингтон. Бидете сигурни на ова. Колку ќе се успешни, ја не знам, ама приоритет дават и на евроинтеграциите. Стотир, ако се прашува, економските прашања. Ама, како? Задршка, не сум битен јас. Како гледате и на тоа што излегува информација дека Ван Хојт е именуван посредник помеѓу Бугарија и Македонија со цел подобрување на односите? Дали имате информација во кое својство ќе биде? Дали ќе биде представник на белгиската влада или на цела Европска Унија? Има едно прашање, еден одговор што никој пат не го давам, а тоа се вика no comment, а има и одговор на прашање со прашање што е апсолутно неисправно, да мек да ти одговорам со прашање, кој бе тој Ван Хојте? Тој мачкарот? Не, ова да го рипниме, ова да го рипниме, јас со такви неозбилни типови не секам... И оно преку глава ни од посредници да ги трошам за нив, иако тоа е, пази, тоа е подметнување кукавичко јајце на Македонија и македонците, човек што се слика гол, човек мачкар, иако не е ништо лошо, е околу мене се два златни ретривера, некој пат ќе ви ги покажам на камера, ја значи кучиња сакам, некој сака мачки, ама од таа љубов некој што прави екзибиции, да не кажам перверзни, сексуални, не ни треба нам да ни е медијатор, да ни е олеснувач или било што, нека си го задржат таму по Белгија, по Холандија, по Германија, по Брисел и така натаму. Да преминеме на следното прашање. Како гледате на она што се случи пред некој ден, кога судскиот совет од Врховниот суд му го одзеде имунитетот на судијата Наке Ѓоргиев, кој го спомнавме предходно, пошто беше и уапсен и е во притвор? Си заминуваат ли белите мечки што ги штитеа функционерите и оние кои се склони на криминал и корупција? Не, треба да ги уловиме и белите мечки. А неко да, заменува. Види, голем срам, голема брука за мојата поранешна професија, ама го поздравувам тој потек, браво, мора да се почне и најдобро е кога ќе се почне од врвот, од главата. А доста ја чистевме рибата од опашката, ќе се исплашиме од смрдејата и ја оставаме главата. А за моите поздрави за органите на прогон, дали се тоа полиција, дали е тоа организиран криминал, дали е тоа обвинителство, не е битно кој се шо се, очигледно сите заедно. А тоа се коруптивни луѓе кои не ги намести Зоран Заев. Тој преку нив фактички владееше, како што владееше и преку Ковачевски и останатите. И еве сега ќе се умеше да биде кој да биде лидер. Тој типува на Филипче и така натаму. Белите мечки, белите јаки, кои се огрешиле со законот и уставот да си бидат притворени, процесуирани, судени, осудувани или не, зависно од доказите. И тоа е перспективата за владење на правото на законите во Република Македонија. А инаку, моите комплименти за оваа акција во поглед на Врховниот судија. Така. Ви благодариме, господине Костов, за задоволство причини и оваа ваше учество во Македонски корени. Посакуваме да ви биде убав викендот, убав одморот со вашата фамилија. Пријатно до слушање и секако се гледаме и слушаме за скоро. Јас ви благодарам. Одма сега одиме на пазар, еве ме спремаат овде. Овој маратон некако го издржавме, али вие сте секој пат симпатични и добри. Поставувате големи тешки прашања, морам да кажам, ме испотивте. Колку можев одговарав, не знам дали сум успешен. До некој следно видување, да сте ми живи и здрави. Господине Костов, ова не е казна за тоа што се брзавте минатиот пат. А не се откажав, готово. Ми помина тоа. Тоа ми помина. Ја ќе плакам пенали кочанци, можеше да дојде некој да ги часта. Нема проблем. Тоа е убава со стиловка. Голем поздрав, се слушаме, гледаме, остаеме во контакт. Да, да, да.